Тоа ми е од Федерација на планинарски спортови на Македонија, каде што ја добив оваа лиценца за водење на планинари во планина. Значи, овој беч го стекнав со долги години искуство и знаење и полагав, значи, во Федерацијата на планинарски спортови, на тој начин, значи, се стекнав со оваа лиценца. Без оваа лиценца, значи, следува казна и не можете да водите планинарски групи. Облекот, личната облека, значи, секој планинар мора да ја познава. Јас почнувам од мене. Значи, тоа не е облека како вие што ја носите, значи од волна или од памук и така натаму. Тоа е специјална облека од посебни материјали и најголемата филозофија, значи кога човек оди, кога се движи, ослободува голема енергија, значи се потиме. Доколку носите ваква облека, значи потта би се собрала во вас и значи би настанало вода и со тек на одењето би измрзнало. Затоа се носат вакви облики кои што се направени од посебни материјали и тие материјали се викаат дишливи материјали. Значи јас сега сум облечен во соодветна планинарска облека и тоа облекување се нарекува облекување во три слоја. Сега ќе ви покажам. Значи најпрвиот слој се вика значи заштитна облека која што штити од ветер, дожд, студ и така натаму. Значи не дозволува во мене да влезе дожд, да влезе ветер и така натаму. Значи тоа е првиот слој. Го соблекувам првиот слој. Пожелно е првиот слој, значи за заштита, како што кажав, да има и кап. Кој што обавезно на повисоките планини ќе ни ја штити главата. Значи вториот слој, кој што е за мене најбитен, значи се однесува на овој полар. Ова блуза се вика полар. Направена од посебни материјали, тоа се на база на синтетички материјали, кои што го држат телото, значи топло. Топлината што испарува на надвор, значи влагата излегува, останува само топлината што ја ослободуваме. Бидејќи при движењето ослободуваме голема количина на калории. И овој слој, значи ја задржува топлината. Тоа е вториот слој. Значи првиот слој исто така на база на синтетички материјали, полиестер, полиамид, нилон и така натаму, значи е за да го за да ја излегува влагата од телото, односно потта на што е можно најбрз начин да ја изнесе надвор од нашето тело. Значи тоа облекување се вика облекување во три слоја. Прв заштитен слој, втор топлотна изолација и прв слој за излегување на потта или влагата. Значи, вак, постојат најразлични како што кажав, полари, јакни, панталони и така натаму. Значи, исто така и панталоните ми се составени од овој вид на материјал, односно служат влагата од или потта од телото да ја изнесат надвор, меѓутоа не дозволуваат од надвор водата и ветерот да продрат во моите нозе, на тој начин што ме одржува сув, да бидам сув и да ми биде топло. Ова е исто така мајца која што се носи прв слој. Значи, ова се класични бермуди со повеќе джепови кои што се употребуваат во планинарството, посебно во летните месеци. Исто така вториот слој Рибок марка, значи исто која што диша. Ова се полари веќе, кои што служат кога веќе го имаме искачено некој врв, исто така од синтетички материјали, и кога се наоѓаме во базните логори. Базни логори се места каде што се поставуваат шатори, или се поставуваат кампови, или некои планинарски домови, каде што после искачувањето се враќаме, се пресовлекуваме, јадеме или спиеме. Значи овие полари се за оваа наме. Овие панталони, кои што се многу ефикасни, и тоа се од материјал Гортекс, значи со три слоја се користат како во скијањето, така и во алпинизмот. Тоа е искачување, значи на високи планини, таму каде што има лед и каде што има снег, каде што температурите се многу ниски и многу студени. Значи постојат најразлични. Прво нешто што треба да купи за да планинари е кондурат. Да. Тоа се вакви кондури. Тоа се вакви кондури кои што се полувисоки и
бидејќи приодени во планина, значи најбитно е да ви бидат заштитени дуждови. Идејќи одиме по камења, песоклив, терен, трева и така натаму. И доколку би малку мрднале, а да би биле со ниски кондури, би направили проблем со зглобови. Да. Значи, за полесни планини, пониски, каде што теренот не е карпест или со големи камени и така натаму, се препорачуваат овие кондури со ваков дион. Додека за високи планини, таму каде што се искачуваме за, да речеме, на карпест терен, значи големи камени и така натаму, се употребуваат вакви кондури, кои што имаат тврд дион. Се полувисоки и се водоотпорни, значи не пропуштаат вода. Ова тука што го гледате на мене, тоа се вика гамашни, исто лична опрема, гамашни. Овие се ставаат, значи кога имаме снег, кога врне дош, кога се движиме во трева и така натаму, за да не ни влезе вода во носите, но исто така штити и од разни животинки, да речеме змии и така натаму, да не дојде до каснување. После кондурите, значи кој што е основно нешто за секој почетник, се, како што кажа девојчето таму, стап. Има најразлични планинарски стапчиња, меѓу тоа, за попрофесионална потреба се користат планинарски стапчиња со два дела. Односно, овие два дела се отвараат, да, се отвараат и служат за намена на секој, во зависност од својата висина. Да речеме, на мене ќе ми треба повисоки, на вас ќе ми треба помалку. Меѓутоа, со регулација на нив и најбитно е планинарското стапче во водите да биде под 90 степени со лакото. Бидејќи планинарските стапчиња, поготово вие сте мали, не знаете, меѓутоа ќе дојдете во ситуација, се надевам некој од вас ќе дојде во ситуација да ги користи, да му треба, поготово при повисоки планини на слегување, значи енергијата што ја трошиме во носите, овие планинарски стапчиња ја абсорбираат во себе, тоа до 30%. И на тој начин, значи, нема да дојдеме во ситуација да не болат зглобови или носи. За да планинариме и за да ја носиме облеката и опремата, исто така и јадењето, и личната хигиенска опрема и првата помош, значи, треба да носиме соодветни ранци. Ова се планинарски ранци, кои што гледате какви се, че оваа страна мора да бидат, за да не дојдеме допир, бидејќи влагата кога излегува потта, значи од тука да диши да останеме суви. Овој ранец се користи за еднодневна планинарска акција, во која што можеме најосновните работи да ги ставиме. Додека постои и планинарски ранец, кој што е многу поголем, значи за еднодневна намена се користат од 18 до 30 литри сири. А ова се планинарски ранци, кој што некој од вас може слободно да се разкрие, бидејќи има носивост од 65 литри. И со овој ранец, значи, служи за повеќедневна планинарска акција. И во него се собираат многу работи, како од опремата, така и од облеката. Е, сега вак. Дали некој ми знае што е ово? Термос. Точно. Значи, ова е термос, кој што секој планинар треба да го поседува, од најмалку 1 литар. Значи, во него се става вода или чај. Може и кафе, значи, за да држи, за да имаш, за да пиеш. Во ранците се носат соодветна хигиенска опрема, како и за прва помош. Бидејќи во планина, можеме да останеме по долго време, пак и ни треба паста за зави, ни треба да се обричиме ние по возрастните, може ми некаде ќе се убиеме, пак и ни треба пластер и визава и така натаму. Значи, оваа торбичка е полна со вакви работи. Да. Исто така, тоа е сет за јадење, се вика, сет за јадење, на кој што во планина ние јадеме. Во него има, значи, ова е прибор за јадење, велушка, лажица и нож. Овде има чини, исто така има и шише за вода. И во него, значи, ние планинарите јадеме. Вака, ова е, значи, кога врне дош, а немаме соодветна облека,
значи се облекуваат овие. Значи постојат најразлични кабаници, точно. Тоа се вика кабаница. Кога дојдеме во ситуација, значи да сме принудени да логоруваме во планина или однапред сме испланирали да идеме на некоја висока планина да спиеме, се поставуваат значи шатори кои што се многу лесни за носење, се ставаат во овие големите ранци и овој шатор значи служи за тројца, за спиење на тројца во него и имам дополнителна просторија каде што во случај на да не можат да спијат, да немат соодветна опрема, да се суверат уште двојца. Значи во овој шатор може да се суверат пет души. Да. Ева. Значи ова полесно иде и затоа ќе ви покажам, ќе ви демонстрирам и кој сака може и да легне. Значи во планинарскиот шатор или со планинарски бреки. Значи тие бреки се вакви, постојат исто така летни зиму. Ова е зимна, во која што се спил многу пати и некој кој е доброволец може да дојде. Обавезно се поставува оваа фолија, која што е изолациона и не штити од влага, да не си директно на земја. Значи оваа се поставува. Оваа се поставува. Вака. Влезни внетре. Значи вака, оваа бреќа, како што кажам, легни, се закопчува вака. Да здравците гробче чекам. Ај да кани ме, Феро, кани ме. Значи пака се закопчува, догоре се закопчува и спиеме во шаторот. Е, сега, значи ќе ви демонстрирам малку, бидејќи тоа е дел од планинарството. Тоа се вика високо горство или некаде го и алпинизам. Значи за искачување на високи планини, исто така треба да поседуваме соодветна облека и опрема која што е доста слична со таа претходната што кажав, со тоа што се додаваат и други работи. Бидејќи високите планини имаат значи се составени од карпи, големи камења, значи лед, замрзнан снег и така натаму. Значи треба да поседуваме и додатна опрема, како што е на пример овој шлем. Да, шлем. Овој шлем значи се користи, значи јас го користам во планинарството, исто така и во планинарскиот велосипедизм. Каде што во планина се води велосипед, значи овој шлем користи. Доколку во планина, на високите планини, таму каде што има снег, може да се скијам и се скија точно, меѓутоа, ако го има многу снег, има вијулици, значи таму владеат различни временски услови, температура, снег, ветер и така натаму, може да се ставаат овие наочари, кои што не заштитува како очите, така и дел од лицето, значи да немаме проблем со ветерот и со вијулиците и со снегот, бидејќи на тој начин би можеле да ги оштетиме нашите очи и движењето ни би било отежно. Е сега вак, во такви услови, каде што има снег, каде што има лед, тоа се вика вечити снег, го викаат, значи стручно, употребуваме посебна опрема и посебна облека. Значи се користат вакви типови на кондури, кои што се направени од посебен материјал, материјалот се вика Гортекс, значи малку се поскапи, кои што се со две полнења, да малку повеќе. Меѓутоа има гьон кој што се вика вибран, исклучи од тврда гума. И на која што, значи, чевла се ставаат, значи, овие. Дали некој знае што е ова? Шилд?
Вау. Значи, ќе кажам, значи, ќе кажам една минута, ќе се обратам, значи, тука имате еден ученик, кој што за моја среќа е мој син, тоа е Давид Чучуковски, и е у трите деца во Македонија, кој што е многу напред со планинарството, и кој што знае многу работи, кој што е првото дете во Република Македонија, кој што го искачи за мене, заедно со врвот Олимп, на врвот Митикас на планината Олимп во Република Грција, че тоа се најопасните врвови на, тука на Балканскиот полуостров. Тоа е врвот Триглав на Јулските Алпи во Република Словенија. Хајде да правите! И зашто, значи доби државна стипендија? И, значи тамо тој се движише по клинови, по сајли, значи многу тежок и лош терен. Тој тоа многу добро го знае, јако е доста скромен. Или тоа сите не може да не биде за планинарење, бидејќи физичкото воспитување е многу битно за, посебно за вас, децата, бидејќи вие сега растете и се развивате. И според мене, значи физичко образование и воспитање е број еден предмет. Значи не да го подценувате, него да ви биде број еден. Бидејќи вие се развивате како психички, така и физички. И на вас ви треба, значи, секоја активност, спортска активност. Некој ќе се бави со кошарка, некој со фудбал, некој со скијање, значи морате тоа да го правите за да бидете психички и физички здрави. Е сега како што кажав, значи новите кондори се стават оваа опрема која што се вика Дерези, или на англиски и на француски исто крампонс, за да би биле безбедни на овие високи планини кои што е вечен и снег и лед. Значи не можеме да ги користиме овие класични планинарски стапчиња. Во тој случај се употребува еден друг елемент, значи ова е исто така задолжителна техничка опрема кога се оди на високогорство. Значи ова се носи, значи секогаш, пошто, таму е високо и е снегот е замрзнат, не е како тука што го гледате, значи секогаш се носи вака, бидејќи и со него се помагаме, значи одиме, и сега снегот, бидејќи е повисок и е стрмно таму, обично снегот е замрзнат на места каде што е стрмно. Значи и со него одиме, бидејќи има доздоле шилка, значи тој се забива доле и ни помага при одењето. Во случај да се лизнеме, да паднеме или да дојде до несакани последици, не дај Боже, значи цепинот се, значи се носи и се пушта и мораме, значи дали сме на гръб, дали мора да се завртиме со лицето кон снегот и на овој начин се укопуваме. Значи имаат и другите западноевропски држави, меѓутоа тие три држави, четири држави се и по облек и по опрема, значи предничат пред останатите. Дали знае некој да ми каже што е? Значи ова е токи-воки и овие служат кога сите ние, например, кидеме некаде на планинарење и групата стане доста голема. И сега, јас како главен водич, значи, ја водам колоната, меѓутоа одредувам после мене, ако имам да речеме 50 луѓе, ќе имам уште 5 заменици водичи со мене. Јас ќе одредам, значи, најискусните планинари ќе одредам. Може и Давид, никаков проблем нема. Значи, и последниот, и на мене, значи, една слушалка од токи-воки, а додека другата се дава на последниот. И на тој начин комуницираме, значи овде има со стискање, па се избира фреквенција, на тој начин комуницираме, за да не би дошло до некоја опасност, до изгубување, до повреди и така натаму. Значи мораме да внимаваме посебно во планина. Планината има, значи, многу убави работи, кои што може да се видат, меѓутоа има и големи опасности. За да не дојде до некаква опасност, значи мораме постојано да бидеме будни. Постојано да комуницираме, постојано да бидеме сите заедно. Еве, во рамки на твоите активности како планинарски водич и лиценцата со која се стекна од неодамна, продолжува со твоите активности. Пред некој ден се реализираше маршот по повод февруарскиот поход. Еве, денес имавте активност со учениците од Климент Охридски со цел да се запознаат во тајните на планинарството, они основни елементи.
Еве, како на кратко сте задоволни од интересот на дечињата и дали ќе има и следни вакви активности? Вака, најпрво да се заблагодарам на заменик директорот на училиштето Климент Охридски, кој што заедно со нив, значи, го реализирав ова моје прво предавање, кој што ми беше зацртано во програмата за планинарење за 2016 година. Јас, како што кажав и предходно, значи, планирам оваа година да имам основна или базична едукација со целни групи на луѓе, посебно со деца, истите, значи, да ги запознаам со убавините на нашата општина, како и на нашата територија на Република Македонија, истите, значи, да ги насочам кон спортување, рекреирање, посебно кон планинарство, бидејќи со ова, значи, сакам да ги малку, значи, оттргнам децата од секојдневните проблеми и посебно, значи, со техниката која што гледаме дека се од ден на ден повеќе надвладува. Значи, на тој начин, значи, сакам малку да ги доближам до природата и до убавините на природата, посебно до планината. Дали ова целата палета на опрема и реквизити кои се потребни, или ова е само дел од истата? Бидејќи еден час не беше доволно, се надевам дека и друга прилика ќе имате со дечињата да споделите се тоа што значи планината. Значи, вака, и покрај тоа што гледам дека децата се навистина заинтересирани и навистина сакаат да дознаат малку повеќе од областта на планинарството, јас донесов, значи, еден дел од планинарската облека и опрема. Меѓутоа, бидејќи времето е ограничено, како што кажавте вие, од само еден час, значи, не е можно сето тоа да се презентира пред децата. Но се надевам дека во иднина ќе продолжиме со некои вакви активности, па и ќе излегнеме на терен, значи, и ќе демонстрираме на самиот терен, значи, да видат што е како е. Кога сме на терен, кои се следните активности, што тоа го заврши февруарскиот по повод февруарскиот поход, што имате нешто следно во предвид? Вака, ние пред во неделата го завршивме февруарскиот поход, кој што традиционално го организира Општина Делчево секоја година, односно тоа е 72 години од февруарскиот поход, 1944-2016 година. Следната активност на ПСД Голек Делчево ќе биде маркирање и означување на планинарски патеки. Тоа ќе биде маркирање барем на една планинарска патека од Делчево градот, па се до највисокиот врв на планината Голек, врвот Чавка, 1536 метри надморска висина. Значи, тоа е у најблиска иднина. Јас ви благодарам и се надевам дека и понатаму ќе имаме прилика да дознаеме нешто повеќе за планинарската област. Уште еднаш да се заблагодарам на, како што кажав, на заменик директорот на основно училиште Климент Охридски од Делчево, да се заблагодарам на учениците кои што изјавија на вистина, значи, интерес да слушаат од областта на планинарството, исто така и на вас како телевизиска куќа и новинари, значи, да ви се заблагодарам што дојдовте да учествувате на мојата прва презентација и, значи, сето тоа да го регистрирате и да го дадете на вашата телевизија.